Општина Карпош доби подрачна канцеларија за вадење извод од матична книга на родените, извод од матична книга на умрените и венчарен извод. Градоначалникот Богоев и директорот на Управата за водење на матични книги Котески ја отворија истурената канцеларија која ќе функционира на територија на Карпош. На овој начин, граѓаните на општина Карпош ќе ги избегнат оние стандардни турканици по шалтерите и по институциите, а дополнително оние граѓани на општина Карпош кои што се родени во некои од другите градови, нема да треба да одат во другите градови за да ги вадат овие изводи и документи, туку ќе можат да го направат тоа тука. Оваа просторија, односно истурена канцеларија, се наоѓа во Карпош 2, на крстосницата помеѓу улиците Бранислав Нушич и Никола Тесла. Од денес па натаму граѓаните ќе може на општина Карпош слободно овде да ги вадат сите потребни документи. По аеродром Карпош е втората општина во која се отвара подрачна канцеларија. Овој проект е дел од владината програма 369, со која се предвидува институциите на системот да бидат подостапни и поблиски до граѓаните.